Najprej te posakam dobar den i dobrodošli v našata emisija Razvijenosta za ekološkata svetska i mladite. Živijeme v svet, na koji što se kojnevno gledamo da mu se slučuvat ekološke katastrofe i nezgodi. Но ние пак почесто како да сме глуви за зачувањето на еколошката средина, зачувањето на животната средина и се оно што значи се оно што ни е дадено од мајката природа. Во денешната емисија, како водители јас Станиша и Елена Димова, ќе поразговараме со нашите соговорници за тоа колку младите и дали се грижат за животната средина. Наши говорници се Насер Велиу, млад екоактивист од Environment Youth Organization. Добар ден, Насер. Здраво, фала за поканата. Како сте? Одлично. Потоа Миријана Шишкова, ученичка од Неготино. Добар ден, Миријана. Добар ден. Како и за наша чест, почитуваната професорка Александра Илиева по француски јазик од Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи од Неготино. Активистка за зачување на животната средина. Добро дојдовте. Мило ми е. Добро ве најдов сите. Тоа почитуваната професорка најверојатно беше дело на Елена. Благодарам, Елена. Да. И баш ми е мило што воопшто може да разговарам, нели, малку повеќе ве и со вас на тема екологија и животна средина. Ви благодарам многу, ви благодарам што ни одговоривте на поканата и се надеваме дека ќе имаме една ето така продуктивна емисија за сите нас, па и за вас, за сите наши слушатели и гледачи. И јас официјално ќе предадам на Елена да започне ова дискусија. Елена, повели? Фала ти, Станиша, добар ден и од мене, до сите гости и до сите слушатели на нашата емисија. Развиеността на еколошката свеста и младите. И јас веднаш би почнала со моето прво прашање, а тоа е што за вас представува еколошката свест и зошто е таа важна за подобар живот во општеството. Насер, повели? Прво, само да ви кажам уште еднаш фала за поканата и да ме извинете ако ќе правам некоја грешка на македонски, граматично или било каква грешка, дека не ми е првачен јазик. И за прашањето зашто е важна еколошкиот свест. Значи, свестот кај нас е нешто што е малце поважно од, или треба да биде поважно од што е сега. Кога кажеме за еколошкиот свест, ние зборуваме за нашата едина, значи на едината на нашите други генерации што ќе дојдат после што ќе ние што ќе бидеме малце по возрасни. И затоа, кога кажаме на еколошка свест, кажаме на нашето обштество, на сакаме да кажам многу работи кои ќе влијат на иднината и на све што ние можеме да размислиме како добро и лошо на нашата иднина и на друга, иднината на другите човек. И благодарам за споделеното мислење. Јас се согласувам со тебе. Миријана, повели? Што за тебе представува еколошката свест? Едноставно, поздравот за животна средина е предизвикан од нашата еколошка свест и со тоа до некаде надоведуваме до зголемена заштита на нашето здравје, особено во време на вирусите, како што сме сега. Мислам дека би било многу важно да ја подигнеме нашата еколошка свест на највиско можно ниво, бидејќи на вистина тоа ни е потребно во моментот. Благодарам, професорка Александра, и вие да споделите. Да, значи, ако ни е важно да секојдневно се храниме, мислам дека толку треба да ни е важно и тоа од каде доаѓа таа храна. И може би ќе се повторам со некој од вас. Но според мене сметам дека тука има големо прашање за нашата иднина, како што каже Насер, но и не само нашата иднина, туку и иднината на следните генерации кои што доаѓаат, да ја промениме заедно на подобро. Тоа значи да направиме едно подобро каче за живење за сите нас, каде што на сите ќе ни биде многу попријатно. Но пред се сметам дека многу е важно да се доближиме до природата, која што сами знаеме дека е извор на храната која што ни е необходна за живот, да имаме една почиста средина, почист воздух, да бидеме совесни за промената на климата. Но пред се, како што и другите двајца гости кажаа дека здравјето е многу важно, треба да се погрижиме заеднички за здравјето, нашето здравје и здравјето на луѓето околу нас. Да, значи треба да ја зголемиме еколошката свест не само кај нас младите, туку и кај целото општество, се со цел
подобрување на нашиот живот, повели Станиша. Да. Еве веќе зборуваме за колективно, нели, подобрување, за колективно инволвирање за да подобриме еколошката свест. Но што е она со собственото? Како може ние собствено да делуваме на позитивниот развој на еколошката свест? Дали можеме преку индивидуалниот пристап ние да направиме нешто повеќе за животната средина? Ако може Миријана да слушнеме како права гостинка? Секако. Па, индивидуално постојат многу начини, на вистина. Само треба да се има желба, голема желба. Например, рециклирањето исто е едно од многу важните работи. Отпадот да има свое место, колку и да ги имаме слушано, се повторно и повторно ги повторуваме, но сепак се на вистина многу важни. Отпадот да има свое место, загадувањето од автомобилите да се сведе на минимум, да купуваме екоразградливи производи. Има многу начини на вистина, но само треба да има голема желба за тоа да се постигне. Да, така. Точно треба да има желба за да постигнеме нели нешто, како и за еколошката свест, така и воопшто во животот. Да слушнеме професорката на ова проблема, на оваа тема. Исто сметам и јас дека има повеќе начини, сите тие начини зависат од нас и само од нас и од никој друг. Тука на прво место би ја спомнала промената на навиките во нашето секојдневие. Како прво би кажала, намалување на потрошувачката на електрична енергија во домот. Значи, треба да сме сите совесни дека треба да ги исклучуваме апаратите кои што не ги користиме во моментот. Исто разумно да ја користиме потрошувачката на вода во домот, да го селектираме отпадот не само дома, туку и кога сме надвор од дома или во природа, да го намалиме потрошувањето на пластика во секојдневието и доколку сме во можност да рециклираме дел од продуктите кои ги користиме или веќе да им најдеме друга замена, да ги употребуваме повеќе пати. Исто сметам дека е многу важно и да купуваме производи кои што за жал кај нас мислам дека ги нема многу во нашава држава, тоест производи или продукти кои што ќе имаат пакување кои што се разградливи. Како што кажа и Миријана, треба да користиме многу повеќе велосипед за пократки дестинации, а поретко автомобили. Доколку сме во можност, еве да речеме живееме во куќа и имаме простор, имаме голем двор, зошто да немаме свој собствен компост, каде што ќе произведеме наше ѓубриво, да избегнуваме прскање со пестициди доколку имаме наши градини и нели тоа би придонело не само за нас, него и за инсектите и самите растенија кои ги одгледуваме. Но според мене сметам дека треба да го ставиме пред се акцентот на луѓето, тоест да ги опоменуваме луѓето кои што несоодветно се однесуваат кон животната средина, барем тие што се околу нас и тие што можеме да ги опомениме, и дополнително да им укажуваме постојано на самите последици кои ни следуваат доколку не ја почитуваме животната средина. Така, ви благодарам многу за споделеното. Значи, сепак, секојдневните навики, секојдневните работи кои што ги практикуваме би требало да се сменат за да ете имаме некоја индивидуална поизградена еколошка свест. Може да го слушнеме Насер на оваа тема, ете како он, како екомлад активист кој што ни доаѓа од невладина организација. Како тој може еве индивидуално да ни сподели да ја подобри кон позитивно еколошката свест за кај младите? Насер, повели? Да, фала. Сите начини како може тоа да се среди, ги кажа другите соговорници или спикери. Јас сам сакам да се фокусирам повише од како ние да почнеме да градиме некој еколошки свест. Јас како волонтер или и заедно активист за 4 или 5 години, мислам дека да дојдеме до тоа точка, ние треба прво сами да се смениме. Значи, ако секој пробува сам да се смени, другите околу нас да ги смени, например, јас живам во куќа со 5 луѓе, ако јас го оклучувам мојот телефон од штекер заедно со каблот и му кажам и на мајка ми, и на татко ми, на сите со кои живам да го прати истото, тоа значи дека јас ќе сменам нешто и ќе ги сменам луѓите кои се околу мене. Па сега се мисли за другарите, па другарите сите дома. Значи, да се кажува дека ние сами треба да се смениме. Кога ќе се смениме сами, тогаш може да збориме за другите како да го сменат ова работа. Ти благодарам, Насер, многу. Значи, сепак,
сменувањето или искоренувањето на некои лоши принципи во нашите животи би дале ете еден позитивен исход. Елена? Па, моето следно прашање делумно и го одговорија, но ете јас пак би ве прашала дали имате некоја идеја и како може подобро да влијаме, ама колективно, наместо индивидуално, како што беше претходното прашање, како може колективно да влијаеме за подобра животна средина, ако имате уште некоја идеја да ние споделите. Професорке? Да, па еве, што се однесува до колективното влијање за подобра животна средина, сметам дека не е потребна промена само на, која ќе кажеме нас, многу често мислиме на нас повозрастните. Но мислам дека потребно е, еве, како еден пример е, да се воведат може би некои предмети по екологија во самите училишта уште од најмала возраст, па дури во самите градинки, бидејќи сметам, па и веќе сум вишла со собствени очи или чула со собствени уши, дека децата не се доволно запознати од опасноста која ни следува, поради несоодветно однесување кон животната средина или пак исто не се совесни за нејзините промени. Јас би рекла дека треба да има многу повеќе рекламни пораки за подигање на свеста кај луѓето, да се организираат многу повеќе екоакции во сите населени места, значи не само во поголемите места, тука зборувам и за помалите места, и тие екоакции да не бидат само неколку пати годишно, туку да бидат неколку пати неделно или барем неколку пати месечно. И еве јас како професор пак и наставник имам една моја идеја која што за жалост оваа година немав можност да ја спроведам, но се надевам дека би имала можност, тоа е нешто што јас навистина многу сакам. Наместо да пишуваат децата до класични домашни задачи, нели во нормални услови кога имаме кога немаме пандемија, зошто да не им зададеме една поинаква активност на самите ученици. Во смисла активност која што би била посоодветна за самата екологија, за нашето општество и ќе придонесе, мислам, дека би имала поголеми придобивки за општеството и за доброто на сите нас. Тоа е одлична идеја, мајве вие како дел од образовниот процес, дали мислите дека има доволна застапеност за учење на екологија во формалното образование? Мислам дека целосната проблематика е тоа што учениците како мали не учат толку многу за екологија. Сега по сите предмети предпоставувам дека има по некоја лекција, но некоја лекција не е и секоја лекција, не е и постојано. Мислам дека има начин. Јас лично барем во моите досегашни ученици тоа како гледам. Гледам стимул и можам, јас лично можам да најдам начин за да спроведам такви поразлични колективни и домашни задачи. Ви благодарам. Насер, ти да споделиш некоја идеја за колективно делување? А првиот пример што ми иде сега во памет е да имаме сите барем по еден професор, како госпоѓата што збореше, тогаш тоа ќе беше некоја смена, некоја колективна смена. Друг пример, може некој екоактивности, например, panel discussions. Значи, целта е да бидеме поише активни, треба да работиме за размена, да бидеме активни на колективно ниво, да се согласуваме со нашето општество и сите да работиме за тоа што ние мислиме дека е најдобар начин за работење и нешто што ќе има некој позитив outcome. Согласувам дека само еден поединец не може да смени еден толку голем и втемелен проблем. Повели, Мирјана, уште нешто ако имаш да додадеш? Во потполност се согласувам со професорката Александра и да, ако би имале барем по еден таков наставник, сите ние учениците, би било многу подобро, бидејќи знам дека искрено, лично многу научив од неа и за еколошката свест и за се друго. Ми помогна дури во остварување на некои соништа. Ви благодарам наставнички, еве сега јавно. Задоволството е мое. Задоволство да си има професор како вас. Фално. И да, се согласувам со сите предлози дадени предходно. Да, така. Значи сепак едно, како што ги спомнавте сите тројца, дека една од главните мотивации би била нели еколошката акција. На која би била причината да се вклучиме во некаква
еколошка акција, дали тоа би било еве некој професор што ќе ве мотивира, дали тоа би биле невладините организации, волонтерството, практиканството, дали би може да наведете која би било првичната еве причина која што доаѓа на памет за да се приклучите во една еколошка акција? За мене персонално, како прва причина што би се согласувал да правам некој еколошка акција, би биле новите информации што ќе ги добијам после што ќе излезам или после што ќе завршам тоа акција. Друго може да биде и социализација што ќе или новите луѓе што ќе ги средам во тој проект или тоја акција. И мислам дека персонално поише би се заклучил во секторот од NGOs и мислам дека тоа ќе беше вака на широка причина што би се заклучил. Ти благодарам за твојот произнесен став. А професорката Александра, да слушнеме? Да, јас се согласувам со Насер дека пред се тоа е можност да запознаваме нови луѓе. Мене екоакциите кои што ги немаме толку многу тука во помалите градови, но ми се секогаш едни од омилените активности и ќе се надополнам заради не само заради тоа што запознаваме нови луѓе, но според мене тоа е едно чувство, а мислам дека чувствата да се нешто што е најважно во животот, нели кога се чувствувате среќно, тоа е нешто најбитно. Друга причина е тоа да бидам во допир со самата природа. Но, пак ќе повторам, главната причина е чувството на исполнетост од како ќе завршите некоја таква активност, желбата за подобра иднина и нормално би рекла тука нахранување на очите, но и на самата душа со тоа што ќе видиме потоа некоја поразлична, почиста и поубава слика. Ви благодариме. А Миријана? Па, се согласувам со професорката, како и за се останато. Но, сепак, од моја перспектива, бидејќи сум представник на помладата генерација, мислам дека, што многу мали не учат дека на планетата и треба спаси, дека ние сме тие што треба да ја дадеме, но никој ништо не презема. Тоа е навистина проблем, заради тоа што постарите мислат дека ние можеме да преземеме, но зошто не преземат тие? Ние ќе му помогнем. И првична причина би било да се вклучам јас, тоа што планетата бара спас, само ние може да ја дадеме. Така, одлично, значи сепак планетата бара спас и дека ние може да ја дадеме. Јас би додадил нешто во врска како што го спомнавте еколошките акции преку формалното образование. Би споделил искуство дека исто јас сум бил член на неколку еколошки акции кои што биле спроведени преку моето училиште на тема Метиси со класното, каде што буквално од училишен час направивме екоакции кои што беа во недела наутро и беа некаде во утринските часови, околу 10 часот, каде што ние сепак првенствено правевме некој добро општо за околината, а потоа правевме и некои неформални здружувања во смисла на учевме за тоа што е волонтерство, како да волонтираме и кои би биле предобивките од волонтирањето. Следното прашање би го предал на Елена. Елена, повели? Па, ете, веќе, кога зборуваме за организирање на еколошки акции, мене ми интересира и резултатот од нив, односно, дали навистина има резултати за ќе се спроведе некоја еколошка акција, ќе се исчисти некое место и колку после тоа останува чисто, дали некој го почитува тоа што некој се залака за одржување еколошки акции или повторно се враќа на старо. Насер? Најверојатно не знам дека до некој степен се почитуваат тие смени што ние пробаме да ги правиме. Например, може да кажем од мојата искуство сме пошел да чистиме нешто, сме чистиле, ама една недела и после пак ќе биде исто или полошо како што беше. Ама поентата на ова нова, може да кажеме, акција преземена е дека ние кажеме некој добар, кажеме добар, како може да кажам... пример? Да, како некој добар пример добар, може добар да се каже. Пример за другите луѓе и
да ви кажам вака, колку може јас да чистам, тие не може да загадуваат. Затоа, ако ние инсистираме да го правиме истото работа секој ден, да кажам, или секој пат кога ќе биде загадено, тоа ќе има влијание и добро влијание ќе. Одлично, да. Мирјана? Па, се согласувам потполно во право. А исходот што би го очекувала, почиста животна средина секако. Подобро здравје за сите, почиста вода, почист воздух. Ни треба тоа, навистина. Да, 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 се согласувам и се надевам ева барам со оваа дискусија дека малку некако ќе влијаеме на младите и на сите останати. Професорке? Лично од собствено искуство би рекла дека, за жал, тие екоакции не секогаш раѓаат плод поради повеќе причини. Првата причина е затоа што често пати има недоволен број. Јас зборувам од собствено лично искуство, може би во Скопје и в другите градови е поразлично, но зборувам за тоа што јас сум го вишла. Често пати има недоволен број на луѓе кои што воопшто учествуваат. И јас секогаш се чудам зошто е тоа така. Дали луѓето имаат едноставно попаметна работа, дали да вртат на собствените телефони или така натаму нема да навлегувам, отколку да помогнат во нешто што е и за нив, не е само за нас. И мислам дека сите сме биле барем еднаш сведоци на тоа како едно место изгледа последна екоакција и како за само неколку седмици, да не претерам и да кажам и неколку дена, е повторно во истата лоша состојба или како што кажа Насер, дури може да биде и во полоша состојба. Но за мене жалното е тоа што дел од луѓето некако и не го приметуваат отпадот околу нив, како да е сето тоа нормално или пак, не знам, може би едноставно се навикнуваат на сликата која што, не знам, не би рекла дека повеќе им одговара, но може би нема доволно стимул, мотивација или познавање за да мрднат со прстот малку подалеку тоа што го знаат. Јас би рекла дека кај сите недостасува мотивот за да учествуваат во некоја еколошка акција. Станиша, на тебе ти е ред. Како да го потикнеме еколошко, како да го потикнеме зголеми еколошкото движење и активирање? Дали училиштето, односно формалното образование, училишната средина, просветните работници сепак би имале голема улога да ги мотивираат учениците да излезат на екоакции, да научат нешто повеќе за екологијата, или пак сепак оние неформални работелници спроведени од одредени организации сепак и тие привнесуваат кон подигнувањето на еколошката свест? Професорката Александра, да слушнеме нова тема? Да, значи би се согласила дека треба и ние кои што работиме во образовниот систем малку повеќе да се инволвираме кога станува збор за екологија и дали да им покажеме малку повеќе на учениците зашто станува збор, но исто така треба да има и повеќе акции. Пред се, мислам дека треба сите да сме добро запознати со последиците од нашето однесување за да направиме било какви промени. Јас верувам дека не сме сите луѓе добро запознати со последиците. Верувајте, зборувам исто од лично искуство. Често знаеме да слушнеме дека високите казни се тие кои што се успешни. Јас никогаш, како прво, не би пробала казна. Напротив, сметам дека треба за почеток да има повеќе организации, како што кажав, ние самите, наставници и ученици, и родителите да се инволвираме и да работиме на самата промена на свеста. И треба секојдневно да се зборува како на најмалите, така и на сите, на повозрастните, на сите околу нас, бидејќи јас лично верувам дека имам, еве, ќе земам како пример, имам многу луѓе кои што слушнале за глобално затоплување, но ниту знаат што точно е глобално затоплување, ниту пак се запознати со последиците на глобалното затоплување. Со тоа што би требало да има и повеќе реклами, повеќе пораки, повеќе пораки и повеќе екоакции. Мислам дека тоа би било барем за почеток доволно за да може да се развие малку повеќе свест. Значи сепак зборувањето за екологијата уште од мала возраст би било една одлична идеја за потикнување на свеста. Да слушаме Мирјана што кажува од нејзина гледна точка како да го потикнеме зголемиме еколошкото движење и активирање. И од моја гледна точка е слично. Треба многу добро да ги познаваме последиците првично, да знаеме што не очекува ако не се промени тоа.
И постојано со зборување и со укажување на проблемите, со промени и опомени на малите деца правично, а потоа и на повозрастните, бидејќи има многу повозрастни кои не почитуваат буквално ништо. Можеме со многу малку разговор да ги мотивираме да направат бара малку да ја почитат животната средина. Така. И уште насер да го слушнеме ете како од една друга компонента, од еден друг сегмент, како од една невладна организација, како да го зголемиме и потикнеме еколошкото движење. Согласно со другите спикери, јас сега на име на мојата или нашата организација би кажал дека подобен начин за да го потикнеме овој свест или да кажем на другите што треба да прават, ние прво треба би почнеме со обуки, тие формални и неформални, со кампањи дека вака да зборуваме малце по широко, ако му бидеш досаден на некој човек, тој ќе ти слуша што ќе му кажеш. И ако, например, ние со овие компонентни, со кампањи, со обуки, секој ден му излеземе пред лице на луѓе кои, например, не знаат што може да биде некој терм во екологија или загадуваат со или без свест, тогаш ќе те слушат и ќе земат некои зборови од тебе и може би тие ќе бидат истите кои ќе почнат да идат после тебе и да го прават истата работа. Да, така, одлично. Ти благодарам на изнесеното мислење. Но и уште е некој ефект и влијане со кој би можеле да инстесираме и да инспирираме луѓе околу нас, ке не запознае Елена. Елена, повели? Да, јас би сакала да се осврнам и на еден важен сегмент од нашето секојдневие, а тоа е користењето на социјални мрежи. Значи, сите ние овде користиме социјални мрежи, па би запрашала колку тие имаат влијание на тема екологија, дали имаат позитивно, негативно влијание, кој е тој доминантен ефект кој што го оставаат социјалните мрежи околу екологија. Мирјана, еве дали ти, например, би се мотивирала да учествуваш во некоја екоакција, ако ја видиш таа на социјалните мрежи, или пак те мотивирала некоја друга еколошка акција одржана во некој друг град? Повели. Да, мотивацијата на социјалните мрежи е многу голема и сметам дека што повеќе кампањи и повеќе презентации на социјалните мрежи би донеле до зголемување на еколошката свест. За жал го нема толку многу застапено и свестни сме за тоа, но ништо не преземаме. Социјалните медиуми, друштвените мрежи исто така како платформи на кои што постојано контактирам и имаме дофат со цел свет, можат многу да помогнат и да придонесат за нас. Јас бев мотивирана, да, но не од друг град во Македонија, бев од друга држава, Франција. Имам толку многу еколошки акции, толку апели за чиста и среда на животна средина. Тоа е толку многу убаво за гледање, мислам дека би било добро да има и кај нас. Се согласувам со тебе, сосем заборавив да споменам дека и другите почести држави може да ни се пример и мотив за да действуваме. Повели, Нацер? Може да кажам дека сега, во ова време, више сега се полни една година што сме на под умбрела на пандемија, се зградеа некој како new order на живење. И ние почнавме уште поише да бидеме активни на социјалните мрежи, дека бевме во локдаун, во карантин, во овие работи. И може да кажам дека дефинитивно добро влијае сега социјалните мрежи, дека како дете, може да кажам, от 18 години, јас по-добро би се мотивирала ако ќе гледам некоја кампања во социјалните мрежи, додека да гледам некој што ќе чисти во град, дека не сакам да бидам јас таму
кај тие што чистат. Па кога ќе биде некоја социјална мрежа кампања, поише луѓе ќе се собрат, ќе се организираат и поише влијање има. И ако не гледаме луѓе кои се надвори чистат, тие барем имаат некој еколошки свест и знаат што треба да се прави или што не треба да се прави. И тоа. Мислам дека многу влијаат сега, специјално во сегашно време, социјалните мрежи. Да, се сложувам и мислам дека треба да се искористи тоа влијание за почесто действување на луѓето. Станиша? Така. Јас имам еден специфично прашање за Насер, бидејќи Насер доаѓа од една, како млада личност, доаѓа од една скоро направена невладна организација, Environmental Youth Organization. Која беше мотивацијата да соберете заедно за да направите една таква невладина? Нели имаш некој друг општествен проблем што би се залагале? Зошто баш се одбравте темата за екологија? Па, така што кажав и на почеток. Кога збориме за екологија, збориме за нашиот живот и за животот на другите луѓе кои идат позади нас. Втора поента е дека како што реков, кога почнеш да сменуваш нешто, требаш порбишно од кај тебе да почнуваш. И ние почнавме од кај нас и продолживме во нашето сообштество. Гледавме дека во Гостивар нема толку многу организации или иако има, нема организации што се толку активни колку што може да бидеме ние како другари. И ако отвориме некоја организација во овој пример невладна организација и под искуството во 4-5 годишна искуство на активизам и волонтеризам, гледавме дека овој начин или екологијата е добар пример или добра насока за нас да работиме и зашто не да се пошириме и во другите градови после некоја време. Да, така, значи сепак заедничкото вложување на секој индивидуално од себе би дал одредени резултати. Елена? Моето следно прашање е посочено кон професорката Александра и кон Мирјана, затоа што тие ни доаѓаат од едно мало место. Па затоа би ве прашала колку е, дали постои развиеност на еколошката свест од луѓето од мали места и дали со тоа што треба да не слушнат помал број на луѓе, дали е полесно или пак потешко да действуваме на еколошки план? Професорка Александра? Да. Пред се би рекла дека, јас лично сметам дека колку е поголем градот, или поточно колку е понаселен градот, толку е и позагаден, бидејќи токму ние сме факторот кој што го загадуваат. Значи, доколку има повеќе жители, ќе има повеќе фабрики, повеќе автомобили и така натаму. Го знаеме резултатот од фабриките и од автомобилите. Лично не сметам дека во помалите градови е потешко да се развие еколошката свест. И зошто? Затоа што пред се ние сите сме луѓе. Сите имаме, ја носиме истата свест, без обзир во колкава животна средина живееме. Но проблемот е тоа што во помалите градови има многу помалку еколошки активности, на што лично сметам дека треба да се работи повеќе, за да може да и ние сите во помалите градови нели имаме некоја поразлична слика, да знаеме со што се соочуваме, кои би биле последиците, опасностите и така натаму, за да може многу повеќе да действуваме. Па и моето мислење е слично на вашето. Иако се работи за помал број на луѓе, сепак треба некој напор за да не слушнат и нашето мислење да стигне до нив. Повели Мирјана? Не би додала ништо, во потпуност го дела мислењето со професорката. Да, супер. Хвала. И сега слушнавме ето од една страна од Неготино. Дали може Насер да ни сподели некоја активност што била специфична за Гостивар? Или исто така да ни сподели некои идни акција од младинската организација, односно младинската организација што предводи тој? Насер? Да, некои еколошки акции што ние сме преземале може би се бројат и патите кои ние неформално мислам, на, кога кажам неформално мислам на начинот
без медиуми сме чистеле или со медиуми сме чистеле, со проекти на насоката, например, некој камп што ние работиме, што ние персонално сега работиме за да се организира, па и некои други активности, например, со собирање на пластика, некои компетишн, за кога не ми тега сега на македонски зборот, собирање на пластика, па и рециклирање на истото. Има некои различни тон проекти што ние ги имаме на на нашите сценарио, можеш да кажам, па за да ви поише во изчекор со нас, може би да не следите и во социјални мрежи. Да. Значи, ете, како што Насер сподели, и ете една промоција за Environmental Youth Organization од Гостврагале, што ќе наскоро ќе имаат некои нови активности. Елена? Јас би препорачала на сите што не гледаат да се приклучат во најблиската еколошка организација. Сега би ја прашала и професорката Александра, ева, затоа што имате посетено неколку европски земји, дали би можеле да направите некоја паралела или да ни ја кажете разликата помеѓу македонската и европската еколошка свест? Да, благодарам, Елена. Би рекла дека разликата за жал е огромна, но тоа зависи, пак ќе спомнам дека тоа зависи и е проблем и е причина од нашата сама еколошка свест. Тоа што мене ми е интересно дека доколку тука луѓето ви упатуваат поглед, доколку позади нив соберете отпад кој што тие лично го направиле или го фрлиле во момента, е па таму се упатува поглед на тој што го фрлил самиот отпад. Пак ќе спомнам, мислам дека најголемо влијание има тоа што таму децата уште на 2-3 годишна возраст се воспитуваат дома, а и на училиште, да го селектираат отпадот. И интересно е тоа што родителите им прередуваат и некој начин на забава од тоа селектирање на отпадот. Кога одат да го фрлат отпадот еднаш или два пати во неделата, ти им дозволуваат на децата да го фрлат отпадот на нивен начин, кој што често пати е забава, нели, кога фрлаат стакло, тоа отчупнува и така натаму. И интересно е тоа што тие тоа не го гледаат како нешто што мора да го направат, туку веќе е нивна навика и тоа е една забавна навика. Исто тук би додала малце повеќе за пластиката, пошто не многу ја спомнахме. Поголемиот дел од играчките, тоест од малкуте играчки кои што децата таму ги поседуваат, се од дрво, додека тоа знаеме и сами, дека не е пример кај нас. Наместо да имате 5 пластични играчки, зошто да не имате само една дрвена играчка? Често, многу почесто викендите ги поминуваат фамилиарно во природа и мислам дека може би заради тоа имат поголема свест или љубов кон природата, што мене веќе и ме радува дека посебно помладите, помладата генерација, кај нас се повеќе се почесто знаеме да видиме, па и дури низ нашиот мал град, колку луѓе возат велосипеди, колку луѓе се качуваат на планини, сако ги оставаат планините чисти, за тоа нема да коментирам. Сепак има луѓе кои што се доволно совесни и луѓе кои што за жал не се. Но мислам дека тоа ќе придонесе и кај нас, ако нели продолжиме овака, да ја видиме таа љубов кон самата природа. Но би спомнала дека во дел од европските земји, каде што јас барам сум успела да поживеам по неколку месеци или години, е се многуте организации кои што ги имат екоакции, но и организации, не само екоакции. И кога зборувам за организации, со задоволство би сакала да спомнам, да раскажам една организација која што мене навистина ме фрапира и многу ми се допадна. Тоа беше организација за здрава храна, која што ја има во неколку градови. Тоа не само во поголемите градови, туку и во помалите градови. Граѓаните добиваат одреден простор, неколку декари, надвор од градот, каде што самите садат органска храна. Истата храна што ја садат и нели ја обработуваат во текот на целата година, ја донираат за луѓето кои што имат навистина потреба и им е потребна помош, а во меѓувреме тоа што тие го добиваат една дружба, меѓусебна дружба, каде што имаат простор да разменуваат различни мислења и идеи во врска не само со животната средина, него со целокупниот живот.
И ето, значи, како заклучок би кажале дека воспитувањето на децата е важен сегмент и посочувањето на проблемите, а со тоа тие би градени изводливо и кај нас, ама ете, веројатно треба да е желбата поголема за да се оствари тоа. Се согласувам, ако може само да надополнам, Елена, се извинувам. Да, често пати сум размислувала да јас направам некоја организација од тие нели биоградени, затоа што многу ретко кај нас многу ме органска храна и многу малце знаеме колку е важна таа органска храна и всушност и што е органска храна, затоа што кога ќе кажеме здрава храна, често знаеме дека тоа се нели некои овошје и зеленчук, но доколку се прскани сепак не станува баш за здрава храна. Збор или органска храна, ако зборуваме. Но мислам дека се уште совеста наша не ни е до тој степен, до тој левел да може да направиме една градина која што нема да биде обезбедена. Зборувам затоа што верувам дека кога ќе роди плод, најверојатно ќе делот плодовите, ако не и се ќе биде или уништено или украдено, за жал, затоа што и самите знаеме, барем ние од помалите градови кои што имаме градини надвор од домот, и слично, дека често пати наоѓаме половина од тоа што сме го саделе или воопшто. Не сме нашле ништо и покрај тоа што сме се труделе цела една година. И затоа мислам дека пред се првен треба да промениме свеста кај луѓето, а потоа директно и да правиме се повеќе и повеќе организации. Да, се согласувам дека треба да работиме на подобрување на македонскиот менталитет. Да. Ја тука би се заблагодарил многу на професорката Александар што подели нејзино мислење, нејзин став, но нејзино видување бидејќи ете живеел во европските држави. И од тука би честител и многу ми е драго што еден така просветен работник сподели вакво искуство и се надевам дека учениците во Македонија ќе имаат ете такви повеќе примери од позитивни професори кои што направиле нешто и дека сепак училиштето се темели точно на образованието, но и сепак се темели на воспитанието. И сигурен сум дека незините ученици доста уживат на незините часи со оглед на тоа што ете ни споделени прекрасни животни искуства. Ви благодариме многу. Ви благодарам и на вас. А тука би се заблагодарил и на Насир и на Миријана, како млади луѓе кои што се залагаат за екологијата. И би ги поканил сите млади, но и сите слушатели гледачи на емисијава, доколку можат слободно се уклучат во еколошките акции. Истите еколошки акции ќе бидат и презентирани, промовирани преку радиото, преку Националното радио МОВ и преку ете младинската невладинска организација Environmental Youth Organization. Елена? Па, благодарам и од мене што ете не удостоја и денеска ни беа гости на ЦР професорката Александра и Миријана. И едноставно јас би кажала се што, колку можеме повеќе да се вклучиме во расчистување на еколошката средина.